Криминалот на Никола Груевски преку злоупотреби во Заменик министерот за земјоделство Љупчо Николовски со нови обвиненија кон кадрите на ВМРО-ДПМНЕ во овој ресор. Злоупотреба со земјоделските субвенции, манипулација со тендери, корупција, нелегални и фалсификувани договори, судири на интереси, непотизам, узурпација на земјиште на земјоделците, злоупотреба на средства. Ова е билансот кој како што велат го откриле СДСМ по само 4 месеци од влезот во министерството за земјоделство. Министерството за земјоделство е параван за злоупотреба на земјоделските субвенции и крадење на парите на граѓаните. Со документи докажавме. Милиони евра преку платежната агенција завршуваат во џебовите на луѓе и фирми блиски на Груевски фамилијата. 5 милиони евра за трансмет на Сеат Кочен, собственик на Нова ТВ, за финансирање на медиумскиот мрак во Македонија. 100.000 евра на Силекс Неметали, фирма на Горан Ивановски, син на коалиционниот партнер на Груевски Љубисав Иванов Дзинго, собственик на Сител Телевизија. Незаконски тендери за браната Конско, тешки 33 милиони евра. Николовски рече дека за ова поведение во Министерството за земјоделство мора некој да понесе одговорност. Според него, ништо не може да им помогне на Никола Груевски и неговите бранители. Од ВМРО-ДПМНЕ преку сопштение демантираат. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство неколку пати досега ги демантираше невистините кои Николовски ги наведува во денешната негова изјава, поради што сметаме дека ова е само оправдување што речиси 4 месеци како дополнителен заменик министер нема сработено ништо што е во интерес на земјоделците. Земјоделците знаат кој им исплаќа субвенции од 150 милиони евра годишно, кој гради брани акумулации, патишта, водоводи и кој креира мерки за да им се олесни производството. Земјоделците знаат како се да се подели скоро 100.000 хектари земјоделско земјиште на 410 фирми блиски до нивната партија. Во меѓувреме, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски презентираше проект со кој се предвидува можност за 80% поддршка од државата за системот за наводнување капка по капка и ископ на нови бунари. Целта на оваа мерка е зголемување на обработливите површини по систем за наводнување, за подобрување на квалитетот и приносите и приносите на земјоделското производство. Право да конкурираат ќе имаат физички лица на кои земјоделството им е примарна дејност. Преку мерката финансиски ќе се подржат земјоделците и земјоделските стопанства за инсталирање на модерни системи за наводнување. Тоа ќе донесе сериозна заштеда. Договореше за трошоците за инсталирање на системите за наводнување на земишта кои произведуваат овошје, грози и житни култури. Рече дека 80% од овие активности ќе бидат обезбедени од страна на државата.